kafenca. A kaj si trnula ti vaka do tera? Kaj mama? Do kada je nevestu? Dolno dupeni. Dolno dupeni. Свириме ние додуше вака, свириме често вака, али пато сами си оплакеме и онда тие ни дава таму за пиење ово. Неко ќе видиш ни кернизија, ни нема пари. Од Долно Дупени си ти? Таму има живено ко дете? Има сколија таму? Таму, да. Стварно на училиште имаш учителка? Од прво до четврто. И колку деца бевте во класот? Осум ке да бевме, седум машки и јас бев само женско. Маме, мамино, има птичка, татерна. За ништо не те било. Тоа што рече дека со пари ке ме платиш тоа, ич не ме бендисува. Стробери? Нечеш, нечеш. Еве, ја ќе сурам, па ти остали само овде во планета со ти суртуко таму. Прво ќе ми даеш еднуш, да го закапа. Полека, ве луѓе, колата ми изгршите море, полека! Значи, како се диплиш, како свилен чаршав, се во четири ката.